2241 активен случај со ковид-19 регистриран во моментов, а илјадници се во самоизолација. Не се знае колкава ќе биде бројката на заразени со коронавирус до датумот на избори, а од друга страна владата се уште не нашла решение за тоа како ќе гласаат заразените лица. Министерот за здравство Филипче вели дека гласањето на пациентите е безбеден процес. И за тоа има протоколи во однос на користењето маски, но и заштитни ракавици. Значи, тоа е еден процес кој што е безбеден и во кој што доколку има потреба тоа да се спроведе во домашни услови, ќе стоиме на располагање да дадеме дел и од медицинскиот кадар од локалните центри за јавно здравје. Со цел тие протоколи добро да се спроведат, односно да не се доведе било кој учесник во избирачкиот процес во ризик. На членовите на ДИК им останало да облечат скафандер и визир со цел да им овозможат на граѓаните кои не можат да излезат од дома или се во болница да гласаат право гарантирано со устав. Дошта да откркојме да пјутје штес nga Komisioni për smundje infektive dhe do të sjellim aktet e jona nën ligjore ku do të bëjmë të pamundërën ne si komision që të kujdesemi për shëndetin, si të këshillave zgjedhore, të komisioneve komunale zgjedhore, po ashtu edhe të qytetarëve. Jeta e qytetarëve, domethënë, është mbi të gjitha dhe për neve si Komision Shtetror Zgjedhor. Според лидерот на СДСМ Зоран Заев, болните и изнемоштените и тие кои се во самоизолација се позитивни на COVID-19 ќе гласаат на 13 и 14 јули.